А кусо траеше пресконференцијата на припадниците на Комити, на навивачката група Комити. Значи, само ги повторија ставовите од денешното соопштение. Денеска исфрлија уште едно нешто пошироко соопштение, слично на тоа претходното. Стандарден вокабулар кога се во прашање односите во последните неколку години меѓу полицијата и навивачката група Комити, значи повторно се предупредува на прекумерна сила на спортските натпревари, на преголема агресија на полицијата врз нив кога се во сала или на стадион. Она што е значајно, можеби во овој момент, она што беше најзначајно на пресконференцијата е дека сега тие, иако ги примија кривичните пријави по инцидентот во неделата, сега и тие се повикуваат на сличен начин, значи ќе побараат и правни алатки, односно сега тие ќе поднесат кривични пријави кон одредени припадници на полицијата и ќе бараат судска разрешница на она што се случуваше на стадионот Тупмеков во Битола во неделата, кога еден од нивните другари настрада, односно загуби поголем дел од дланката. Она што им предстои како голем предизвик прв е веќе в недела, кога во рамките на вториот круг од фудбалскиот шампионат на Македонија, тука на Филип Втори Арена, Вардар игра против Шкендија од Тетово. Двата тима важат за најсериозните кандидати за освојување на титулата оваа сезона.